Рокот веќе завршил, до крајот на неделата сите што аплицирале и ги исполниле условите, според моите податоци што ги добивам од страна на секторот, се негде над 750 граѓани што ќе добијат, исплатите ќе бидат направени до петок. Значи сите граѓани што аплицирале ги исполниле условите, во петок ќе ги добијат субвенциите.